А неколку пати во утро ви најавив дека ќе имаме промоција на еден многу убав, интересен фестивал, кој што се надам дека ќе биде доволна провокација да ги запалите патиките или автомобилите, а во случајов можеби велосипедите и моторите и да одите во општина Македонски Брод, односно во преубавиот Самоков, каде што ќе се одржува по 4-ти пат прекрасниот адреналински фестивал Самоков Екстрим 2025. А што се ќе се случува на овој фестивал, ќе ни кажат моите денешни две соговорнички, две дами кои што не допатуваа од општината Македонски Брод, Милена Костевска и Милка Стаменковска. Добро утро и добре дојдовте. Добро ве најдовме. Далеко е. Ако е географски близко, колку време патувавте до Скопје? Па 2 сати. 2 часа ви требаше, но сепак дојдовте, се со цел да направиме промоција. Ние лани, минатата година зборувавме за овој фестивал, мислам дека лани поминавте фантастично. Така задоволни сте? Да. Сите 3 години уназад задоволни сме. Има раст. Има раст, интерес. да, има интерес, се зголемува интересот. Задоволни сме до сега како се одвиваат работите и секоја година се учиме на оние пропусти од претходната година, така да збогатуваме со нови содржини. Еве оваа година ќе бидат вклучени и младинскиот центар со некои содржини, така да Значи од сите страни. Ако така треба. Добро, општина Македонски Брод е мала, многу убава географска општина, која што преку овој фестивал се надевам дека ќе ги спровоцира и луѓето кои што никогаш не биле во тие краишта на нашата преубава татковина да дојдат. Затоа, Милка, кажете ни што се и кога се случува во Самоков. Најпрви, добро утро, добар ден до сите гледачи на Сител телевизија на оваа утринска програма. Голем поздрав особено до нашите самоковчани, кои што треба да се покажат како добри домајќини овој викенд, а и до сите поречани кај да се раштркани, тие многу ги има овде кај вас во Скопје. Да, ги увезов. И да се подсетат, можат и да не посетат, да дојдат, не мора да возат со нешто, можат да бидат публика, посетители, да се видат со своите огништа од каде што излегле. Сега на 31 мај имаме првиот ден на фестивалот, кога почнува, и на 1 јуни. Тој е главниот дел. Тоа е сабота и недела, така Сабота и недела, да. На 31 мај, сабота попладне, значи почнуваат веќе да доаѓаат оние учесници кои што се заинтересирани и тука се сместуваат веќе нашите туристички капацитети, односно сместувачки, што ги имаме, се пополнети колку што имаме информација, а и индивидуални куќи кои што се од Самоков, исто така и тие се тука вклучени и издаваат своји соби. Сега вечерта, веќе во саботата, имаме камп на стадионот што е во Самоков, се кампува тука, се пали логорски огон. Има, па мислам и ќе се гледа и Лига на шампионите. Да, во сабота вечер финалот. А во недела на 1 јуни е главниот дел. Каде што е главната манифестација. Тогаш веќе малку посериозно имаме во 10 сатот почнување на сите тури. А да кажам дека категории во кои што ќе се вози тој ден, а се вози и во саботата онака рекреативно, меѓутоа загревање. Да, сабота се загреваат. Само да не прегреат, да не форсираат, но добро. Подготовка. АТВ возила, мотокрос, џипови, а има и пешачка планинска тура една. И тие туристите почнуваат во 10 сатот, сите се кружни, почнуваат од Самоков, се враќаат во Самоков. И еве повеќе би оставила Милена да каже за колешката. Да. Во меѓувреме само ја кажам дека гледаме фотографија од лани. Да, од лани. Чисто да видиме лани како сте поминале, па ќе видиме оваа година. Прекрасно беше, значи како што спомена и колешката Милка, почнуваме во сабота, кога доаѓаат учесниците, тогаш трае, може и до тогаш да се пријавуваат, значи учесници да дојдат истиот ден. Значи на лице место се пријавуваат. Да, се пријавуваат на тој начин што секој учесник мора да потпише изјава за учество. Потоа се подигаат стартни пакети кои што содржат, мислам се креирани тие од страна на спонзорите. Има маичка во секој од пакетите и одредени производи за освежување. Саботата, значи, онака подготвително се возат турите, а во неделата, значи,
Пред да почне официјалниот дел, во 9:30 се обраќа градоначалникот да ги поздрави учесниците. Потоа во 10 часот тргнуваат сите тури, со тоа што треба да споменеме дека има и планинска тура, пешачка планинска тура. Таа значи почнува само и се реализира само во неделата. Планинската тура, односно патека, е долга 15 километри. Има доста заинтересирани планинари. Се искачуваат некаде околу 300 до 400 метри надморска височина. При движењето има во селото Бенче има одреден пункт каде што може да паузираат, да се освежат малку и потоа продолжуваат, повторно се враќаат во Самоков некаде во попладневните часови, каде завршуваат со ручек војничко графче, како и до сегашните години. И со еколошка акција после тоа. И на крајот завршуваме со таа еколошка акција, затоа што опфатени ни се сите сегменти во овој дел, значи да ја сочуваме природата, затоа што повторно в година ќе ни треба да кажеме дека патеките се автентични, мислам тие се само обележани, а не се да речеме уредувани, дотерувани. Да, вештачки направени, трасирани, така да општината и со помош на Советот на општината и форумот за авангардна креативност од Прилеп навистина се потруди за добрата организација на овој настан и да се надеваме дека се уживаат сите. Тука би додала јас не само општината под покровителство на градоначалникот господинот Жарко Ристевски. Како е градоначалникот? Го немам од лани видено. Добар ли е? Добар е, да го тој поздравите. ќе дојде од Брисел. Добро ви се градоначалник, се по Брисел, па тој има работа што да прави. Така. Тука се вклучени и цел еден систем е вклучен во сета таа организација, нашите јавни предпријатија, основното, средното училиште, сите се од младинскиот центар, сите се од некаква помош. Значи тоа е еден проект општествен, да го речем, во кој што треба ние да вложуваме, да негуваме, да ги зголемуваме нашите спортски капацитети локални. Да, за да може да бидат добри домаќини. Добри домаќини да бидеме. Што од вашите искуства, зашто најмногу се заинтересирани посетителите? Дали за овие џипови, АТВ, дали за мотоцикли, дали за планинарење, или има интерес за сите? Интересот е за сите. Значи не можеме посебно да издвоиме. За сите има интерес, се зголемува секоја година. Значи убаво. Добро, целта не е да се нормално луѓето да бидат први до целта, но целта е дружењето. Да, нема да ревијално е. Поентата е прво да се видат убавините на Самоков, на поречието, на Македонски Брод како општина и така натаму, да луѓето се запознаат меѓу себе, се дружат во една недопрена убава природа, во суштина и да има туристички потенцијал самото. Па и целта на овој настане промоција на самата општина, на поречието, Самоков веќе да стане препознатливо место за вакви спортови од овој тип, мислам да биде ставено и на туристичката мапа на Македонија, дека нешто и во овој крај има нешто убаво, затоа што навистина има крај, за жал тој пусти пат малку сте отсечени, ама што е тука е се, мада на крајот од денот живееме, и во модерни времења, па си имаме се модерни автомобили, брзи и така натаму, безбедни, порано ние со некои 100 кецови на Јадран сме одели, нели? Така. Со отворени тие џамчињата со штрафцигерите, така што секој кој што сака да се ја види, да се запознае Македонија, особено и преубав крај, нема изговор а да не дојде. И не само за време на за ова прекрасна манифестација, туку и викенд да си помине, да се дружи со луѓето, да биде во природа, особено ние кои што сме во големите градови, реално имаме проблем, немаме чист воздух, немаме квалитетни производи, така што ќе ги повикаме. Колку луѓе се, дали расте таа бројка на туристи кои што доаѓаат за време на фестивалот? За време на фестивалот, да, расте бројката. Годинава очекуваме некаде околу 500. Значи пријавувањето се уште трае, затоа не можеме да знаеме точно. Да знаеме точно. Меѓутоа секоја година интересот расте. Минатата година имавме и од надвор од државата учесници. Оваа година барем досега немаме некаква најава, меѓутоа се трудиме да промовираме и да расте интересот и надвор од границите на
нашата држава. Да, еве ние колку можеме помагаме да тоа се омасови, другите колеги од другите телевизии исто така. Она што е можеби логично прашање, Милка, е дали овој регион има доволно сместувачи капацитет за некои помасовни случувања, затоа што вие спомнате дека и луѓето нели издаваат кревети соби, што е добро, се вклучуваат за да ги приберат гостите, но дали можеби е потребно? Мислам дека е потребно. Можеби тоа ретко треба, но сепак кога ние би го зголемиле тој капацитет и за време на вакви настани, кога би го зголемили бројот на настани, тогаш кога би имале повеќе можности и повеќе туристи би дошле. И би имало каде да се сместат, што да порачаат, да каснат, да прошетаат, да видат. Мислам дека потребни ни се уште капацитети, дека барањето е поголемо отколку што ја имаме ние понудата. Да, побарувачката е поголема од понудата. Добро, ова е добра идеја со кампот со шаторите, има млади луѓе кои што сакаат нели под отворено небо и тоа е убавината, но сака да каже дека има простор за нови сместувачи. Треба. А и треба да работиме на тоа да се буди свеста и кај локалното население се повеќе и повеќе да работат на тоа да ги нудат своите капацитети за сместување. Да, може да заработат, да запознаат нови луѓе, да отворат нели вратата на туризмот на сопствениот град. Тоа е идеално. Впрочем, тоа е иднината и на помалите места кои што немаат големи, не знам, хотелски капацитети, туку има и многу луѓе кои што сакаат па да бидат сместени во семејство, во нели, да ја осетат тој рурален, тој селски воздух да речеме. Нешто што е начинот на нешто што е одамна напуштено со разразвините земји. Таму куќи на пример кои што се доста стари, ама се интересни градби, со чардаци, со вакви такви прозори, имаат оние чати, што им се луѓе воопшто ги немаат видено, само на слики, на фотографии, вака можат, што се тоа го вика нели музеј на отворено, едноставно влегуваш во. Ние сме баш така, музеј на отворено. А има многу празни куќи, претпоставам, за жал. Тие некако да би можеле да ги уредиме, да ги понудиме. Би било добро. Тоа ви треба малце државна помош, тоа е малце. Тоа сакаме да кажеме. Тоа зборуваме, И идејата тоа е да повикаме и на малку повеќе национална свест, и државна помош. Малку повеќе на национална свест за овој крај, затоа што навистина сме запоставени, не е добро, апсолутно не. Тука јас немам дилема, Јас повикам секој ден, малце слабо ми јуде, ама вие пак ако ќе повикате, може ќе се свести држава. Како и да е, уште еднаш да повториме и да ги поканиме 31 мај и 1 јуни да бидат ваши гости во Самоков, да се поминат добро. Јас сум бил и во Самоков, и во Македонски Брод, и тоа на подлог период, и знам колку е убаво, колку е мирно, колку е добро и колку е прекрасно. Еден викенд, почитувани гледачи, не одете во Грција, заменете го тој викенд, отидете во Македонски Брод, видете оваа убавина. Да ја запознат татковината, па да ја сакаат повеќе. Уште повеќе да сакаат татковината, зашто татковината не е само Охрид, Скопје и нешто друго, туку има навистина многу убави краишта, вклучувајќи и општината Македонски Брод. Ви благодарам да ни пратите фотографии како сте си поминале да ги покажеме понеделник. Може ли? Може, ве покануваме да вие присутни да учествувате. Не сум во Грција, не ни одам во Грција со години, ама имам некои други работни опрски. Но убаво да се помине. Ги покануваме сите оние кои што не гледаат да не посетат, да одвојат време, да дојдат кај нас. 31 мај, 1 јуни, Македонски Брод, Самоков, поведете на овој фестивалот на фантастично дружење. И да уживат. И да уживате, малце спортски да се активирате.